Не би сакала да се повторувам со она што колешката Мизрахи го кажа, но морам заради јавноста некои моменти да нагласам. Се надевам дека ќе бидеме јасни, нема да говорам технички или медицински или не знам како, чисто за да свати јавноста зошто опозицијата реагира и на оваа измена на закон, односно дополна беше, како и за претходниот закон, а двете измени и дополнувања се случуваат нели заради лицата со ретки и останати болести. Имено сега сме на законот за дополнување на законот за лекови и медицински средства и со овој предлог закон ќе се воведе можност за склучување на посебни договори помеѓу Република Македонија и производители на специфика на лекови што се иновативни и немаат конкуренција на пазарот. Во ред, ако немаат конкуренција на пазарот, не гледам што е спорно. И вели, истовремено имаат висока цена во прометот, а се употребуваат најчесто во третман на пациенти со ретки болести, цистична фиброза, како и други специфични и тешки болести. Со предлогов на закон за дополна на закон за лекови и медицински средства се додаваат неколку члена со кои се уредува склучувањето на посебен договор меѓу Министерство за здравство и носителот на одобрение за ставање на лек во промет, односно правното лице што врши промет на големо, овластено од производителот на лекот. Што е спорно? Во новиот член 108а, за кој што ние имавме 5 амандмани, негде да се избрише, негде да се додаде, ниеден од нив не беше прифатен. Значи, во овој нов член 108а, симптоматични се ставовите 6 и 7, нема да ги цитирам, бидејќи колешката Мизрахи тоа го направи, но со овие ставови 6 и 7 се забранува да се објави јавно износот на договорената цена на лекот, како и вкупниот износ на договорот за лекот што ќе биде предмет на набавка за болните со ретки болести. И сега, во истиот овој предлог за дополна на законот за лекови и медицински средства, се повикуваат на законот за јавни набавки. Мене тука нешто не ми е јасно. Не сум правничка, ама долго време сум во собраниево. Ако се повикувате на еден закон, зошто истиот го побивате? Се ставате над овој закон. Имате исклучоци. Ако е така, тогаш дајте да направиме измени прво во законот за јавни набавки, или еве, бидете иновативни, дајте да изгласаме еден нов закон за тајни набавки. Не е смешно, трагично е. Како може вие да правите исклучок во законот за јавни набавки и вие да кажувате дека ова ќе биде деловна тајна, недостапна за граѓаните, не објавена во електронскиот систем за јавни набавки? Па зошто тогаш се повикувате на овој закон? И немојте да се повикувате кои членови се ги накажавте. Членот 55, например, од законот за јавни набавки пропишува како се постапува при склучување на договор на двете договорни страни. Што мајка бара владата овде во овој договор? Владата ќе договори, а министерот, заменичката министерка ќе подпише. Па тие ќе одговараат. Тие ќе одговараат. Вие ги местите со тоа што гласате и со тоа што не слушате на што алармираме. Тоа е проблемот. Тоа е проблемот. Ако нема конкуренција, ако ништо не е спорно, точно е дека е итно, дека е неопходно за овие луѓе, зошто да има тајност? Зошто? Нели вие бевте за транспарентност? И ми велите, таква била пракса и во минатото, не ме интересира ни во кое минато, ни со кои луѓе. Јас сакам од денес натаму да бидеме транспарентни, а не да заработува некој на маката на овие луѓе, на овие скапи лекови, некој да добива профит. Па тоа ни се случи со вакцините. Ај што ги добивме за доцвети, ај некој профитираше. Да не зборувам за квалитетот, да не зборувам дека нема никаква статистика што се случи со луѓето кои што примија една вакцина, друга вакцина, прва доза, трета доза. Затоа споменав и за претходниот закон кога говорев. Буквално држава ни ја направивте да ни функционира на системот без транс. Ќе се случи нештото, па откако ќе се случи, ќе излезат сите аномалии на виделина и тогаш кој попрво и на која страна да се завземе. Затоа велам, со оваа измена, односно како беше дополна на законот за лекови и медицински средства, многу има сомнителни работи. Секако, ние ќе гласаме заради тоа што се работи за луѓе со ретки болести, на кои што навистина им е неопходно, но некој да заработува на вакво нешто, ако има таква намера, ако некој од вас тоа го знае и го премолчува, мислам дека соучествуваме во некој голем криминал.
Научени сме дека во оваа држава криминалот не се открива, не се разоткрива, се заташкува во фиоки и така натаму, но верувајте, еве, апелирам до новите лица во Министерството за здравство, дека не смеат да дозволат влада да договара и да им даде тие само да потпишат. Тоа апсолутно нив ги изолира, како да не постојат, како што беше случај со овој предлог на закон. Можеше да се поднесе многу порано, ни го поднесе владата со представник премиерот. Врска нема со медицина, ниту со фармација. И сега ете го нема ни министерот за здравство, тука е заменичката министерка, со неа пробавме да ја убедиме, за жал не наидовме на разбирање, но добро е јавноста да слушне дека се сомневаме зошто нема да има транспарентност, се повикуваат на законот за јавни набавки, самиот наслов зборува дека нештото треба да биде јавно, а не со овој закон, односно со неговата дополна да се прават исклучоци. Зошто да се прават исклучоци, ако нема конкуренција? Ако поевтино ќе ги добиеме лековите, па зошто тоа да не го знаеме? Но да, најбитно е болните да ги примат овие лекови. Жалам, но морам да кажам дека искрено се сомневам дека овде некој нема да профитира, не верувам дека тоа се моите колеги пратеници, но вие со гласањето и со молчењето мислам дека минувате. Ќе искористам можноста, бидејќи секогаш кога пратеник од говорница ќе каже за нечиј проблем, тој проблем мислам дека станува малку поактуелен и засегнатите, односно одговорните страни, мислам дека побрзо се нафаќаат да го разрешат. Повторно ќе го споменам детенцето од Кавадарци со ретка болест, примарна хипероксилурија тип 1. Такви деца болни имало уште 2 кои што биле од тетово и кои што биле од исто семејство. Значи, на овие семејства за едно дете им е потребно по една ампула месечно од лекот Лумасиран, која што ампула чини 90.000 евра. Се надевам дека овој лек, еве затоа јавно мислам дека не ја злоупотребувам говорницата, бидејќи зборуваме за лица со ретки болести, дека ќе се најде на листата на позитивни лекови, дека што побрзо ќе се набави ова лекарство за овие луѓе, затоа што сите сме свесни дека 90.000 евра месечно само за еден лек, мислам дека ретко или воопшто го нема тоа семејство што може да си го дозволи, а се работи за 4 годишно детенце. Се жалам што не ја знам возраста на останатите од тетово, но еве апелирам јавноста да слушне. Заменичката министерство за здравство ја прашав, ми кажа дека ќе ме информира до каде е постапката, дали е ставен на позитивна листа и дали еве макар и на ова што реагирам дека не е добро што вака се ставате над законот за јавни набавки, но еве дали имате во план да се набави и ова лекарство кое што засега им е потребно на 3 деца, кажав, може да се случи во секој момент да ни се појави некоја нова ретка болест, дали сме за тоа подготвени? Жалам, но убедена сум дека не сме, затоа што секогаш реагираме отпосле откако нештото ќе се случи. Жалам што немаме слух за вакви работи, а милионски суми ни се потрошија, како од антиковид пакетите, како од последниот пакет за помош на луѓето кои што беа засегнати со финансиската криза. И сепак ќе кажам, како пратеници имаме одговорност да реагираме, ние сме тие кои што треба да ја контролираме извршната власт, а не да бидеме нејзина подрачна. Законски решенија кои што можеа да бидат донесени многу порано, собранието ќе ја заврши својата работа, но треба будно да следиме дали ова на што ние алармираме ќе се случи. Посакувам да не се случи, но сепак сомнежот и тоа како е основен. Ви благодарам.